Фала, Адриан. Се надавам дека се слушаме, окей? Добро. Моето име е Максим Нумовски, архитект од Скопје. И сакал вака да се заблагодарам за што се одзвавте на поканата да учествувате на еден ден од оваа серија на разговори во организација на културно-социјалниот простор Центар Јадро, организирано од нас тројца некако, Дејан, Павел и од мене. Разговори кои што некако се поврзани со градот и со територијата на градот. Во првиот настан пред два дена ја поставивме одредена рамка на таа некаква повеќе слојност на територијата, односно на периферијата на градот Скопје. Зборувавме многу конкретно за една студија на случај, тоа е селото Чучар, кое што сега добива некаков нов контекст како периферија на градот Скопје. Пред се карактеристиките на пейсажот, типологијата на фигурите, на објектите, меѓутоа и темата на некако на технологија и дигитализација на тие некакви рурални области. Преку овој настан број 2, денеска ќе пробаме некако да ја продлабочиме таа повеќе слојност или повеќе слојна структура на современиот град, во контекст на градот Скопје, односно во контекст на некаква густина на централното градско подрачје, со сите нели комплексни преклопувања што ги има градот Скопје и како идеја за реискористување и адаптација на одредени урбани архитектонски ситуации. Така што не би должел повеќе од овој краток вовет, веднаш би му го дал зборот на Дејан да ја по-конкретно вака да ја контекстуализира темата. Фала ти, Максим. Павел е тука до мене, ќе се уклучи може би на крајот у некој заклучок. Мојот редослед е следен. Јас сакам да направам, значи, уште еднаш кај ви благодарам на сите што прифативте поканата. Со некој Оливер у Скопје, али добро и вака и онлайн да се видиме, ние го договараме некој состанок да го објаснам на овој проект за Венеција веќе долго време. Оливер, така, сега е можност, може би и вака и онлайн да го слушнеме, имаме и други говорници. Ендрю го поканив за тоа што пред неколку години од никаде ми пиша некој човек кој зборува во македонски и ја познава супер и културната и политичка ситуација во Скопје. Направивме едно интервју од час и половина. Он сега е во Финска, таму работат и така натака, го познава добро контекстот и антропологија и имаше супер заклучоци во тоа интервју кој мене многу ми значеа овие неколку години. Оливер го поканив, ние општо го поканивме, зборам од моје лично име, затоа што они се некако во организацијски одбор за Скопје Европска престолница на култура 2028 година. Кандидат, град кандидат. Кандидати, така. Не е одбор, него тим. Тим, така, добро, тимот е поширок, ние бевме на работилница, заедно со нив и така натака. На мене, Максим и на Павел, ми се допадна оваа рамка Скопје 2028, затоа што то од сега па натака е некаде 8 години и тоа е некаков рок на некаква менување, на некаква пренаменување на одредена структура, реодмислување на одредени места кои ги мислиме ние како архитекти, како културни работници, особено вие, луѓе што го сакаат градот, може би таа 8 годишна рамка е некаков супер временски период да се преобмислува нешто во нашиот град, а има многу за преобмислување. Ендрю, исто така во тој интервју ми говореше за Скопје Европска престолнина, за тој датум и така натака, малку разговарав околу тоа. Така да го викаме овој проект дискусии 2028 со никаква поврзаност со ова претходно што го зборев, него само како една временска рамка која ни се допаѓа и која мислиме дека е возможна некако да се реализира. Се уште сме оптимисти за таа европска престолнина наша скопска, пошто немаме друг избор во момента. Така да, еве, тие се луѓето, у Центар Јадро сме, уседнашка на Ѓоле Јовановиќ, сакам да му се заблагодарам лично што не погани, еве го тука не снима и ни помага.
да го некако да го реализираме ова. Мојот повет е следен. Јас би сакал вака како редослед со Филип пред две години учествувавме на архитектонско биенале во Венеција заедно со тројца соработници, зборам конкретно за нашиот проект, имавме една идеја, предлог за градот кој некој ја познал, некој не. Сакам да направам еден краток вовет на тој проект, општо на целиот проект, па малку и на нашиот проект, тоа би се задржал 10 минути, не повеќе. И потоа некако би поразговарале некаква рефлексија на тоа што ја ќе го кажам, може би малку да поразговараме на таа тема кратко, некој минимален разговор, тоа би било отприлика планот за денес. Ендрю, ако зборам брзо, прекини ме и би повторил. Супер е, да, фала. Супер. Значи, 2018 година, како национални представници, предложија проект кураторите Слободан Велевски и Марија Мано Велевска. Проектот беше прифатен, организацијски одбор и комесар беше Зоран Петровски и Музеј на современа уметност беше на некој начин домаќин и поддржувач на овој настан кој се представи во Венеција. Се работи о една поширока слика на проектот. Значи, темата беше ослободување на просторот. Се работи за вкупно 4 проекти во централно градско подрачје. Тоа се практично проектот Непријатна близкост, кој се занимава со реобмислување на зградата на владата на Македонија. Автори беа Гордан Витевски, Мила Димитревска и Владо Данилов. Вториот проект беше на Александра Шуевска со своите соработници, кој се занимаваше со просторот околу пошта, кој е исклучително важен простор, кој исто така би сакал оваа дискусија да го малку да позборуваме околу тој појас во центарот на градот. Третиот проект Моти на Филип, суште тројца соработници, Сања Аврамовска, Лабона Фейза и Мирослав Пејовски, кои имаат можност да го гледаат ова. Нашиот проект да се однесуваше на ние пет големи структури поред кејот на Вардар. Може би најексплицитната слика на Скопје 2014, затоа ќе зборувам малку понатаму. И уште еден проект кој од група автори Марина Торнаторе, Отавио Амаро, Благоја Бајковски, Лучија Лачуса, Александр Делука и одреден број соработници, и нив ги поздравувам. Значи, се работи за 4 проекта кои се занимаваат конкретно со одредени згради во централно градско подрачје. Оваа последна беше стокната куќа Нама, кој изворен проект, како го третираат и плоштадот пред самиот обект, а и самиот обект. Ви препорачувам сите 4 проекти, ако успеете да ги некако да ги погледнете, да ми било драго. У неколку реченици би го објаснил овој проект, овој наш проект. Филип, ти можеш исто така да ме дополниш во на следна дискусија. Ја би го објаснил у неколку чекори, ја го гледате на екранот. Значи, се работи за 5 некакви нехумани структури, од оне камени мост до мостот кај Министерството за надворешни работи. Значи, вкупно 5 згради, во кои нашиот предлог беше некако прв предлог да тоа да биде нешто помеѓу. Тоа го дефинираше добро Зоран Петровски од Музеј на современа уметност, дека прв предлог што не е црн или бел. Значи, не се однесува во нешто на тотално рушење и не се однесува на него возачувување. Значи, проект кој се однесува некаде
измеѓу. По мене, тоа е некој почеток за да, за да стигнеш некоја промисла на реализација на овој проект, може да, да почнеш и од еден пиксел на ова цело. Значи, тој процес на наслучување може да дојде во етапи и тоа е квалитетот во овој простор. Во овој проект, ја би само би го извел насловот. Насловот се вика, значи, отворање. Значи, четири глаголски именки се во прашање. Значи, од отворање на, на одредени простори од Скопје 2014, потоа нивно поврзување, нивно прочистување на таа декоративна фасада и, и репрограмирање на овие згради. Значи, еве, овој проект содржи многу цртежи, многу размислување, но пробавно многу сведено во четири клучни цртежи. На левата фотографија е, е тој простор кој е ослободен од самите згради, тоа е неахитонска интервенција, повеќе обликовно урбанистичка, во кој одредени простори се ослободуваат, се поврзуваат со местата во кои практично не припаѓаат на некој начин. Потоа се вади оваа декорација и се репрограмира одредено место. Првата слика е архивот, го препознавате горе. Значи, потрната е цела декорација, овој пешачки мост поминува низ градата и позади се поврзува со, со тоа плато пред МОП. Втората е зградата на АЕК. Та на својата кота, негде од втората тераса, има една, односно терасата од комерцијална банка е на иста кота со плочата од, од терасата на АЕК. Ние мислиме дека тоа добро, добро поврзување на едната и другата зграда. Тие практично се во љубовен однос у нивната задна страна. Така да поред овој отворен простор од АЕК може да се симне човек доле и да продолжи по ова плато. Третата е секако дефинитивно прочистување на овој плоштад кој е клучен на точка на тој десен брег од реката Вардар, во кој таа колонада Македонија апсолутно се наметнува таму непотребно. Ние мислевме дека таа треба да се демонтира, да се тргне на тоа место и тој плоштад да се симне надоле према реката. Таа идеја е стара и ние мислиме дека е добра, тој плоштад да се врати во таа првобитна состава. И, и последниот објект, оваа слика го прикажува тоа МНР и ОЈО, така да во зградата на МНР, во централниот дел, има една амфитеатра, театрална сала која мислим дека добро е да се ослободи и, и да се користи јавно. Значи, идејата е на овие пет, односно четири јавни згради да добијат што е можно повеќе јавен карактер. Затоа што овие згради ние како автори, ја и Филип и соработниците, не успеавме да влеземе внатре и да ги посетиме овие згради. Така да овие се некакви браници на тоа, иако се викаат и се јавни згради, во својата суштина треба да бидат јавни, не успеавме да влеземе внатре и да ги посетиме и да го потврдиме ова за кое размислуваме. Не ми беше целта да го објаснувам проектот, тој се изложи, беше во Венеција прикажан, имаше супер реакција, имаше еден супер модел направено, кој не одзема многу време и да го составиме и да го однесеме и да го вратиме назад. И така натака, тоа е, има една поетика во него, дека има полн и еден празен дел, да секогаш е составен од и од полни елементи и од празнини. Така да тоа прочествување, односно празнење на тој простор е прикажан и во самиот модел. Самата изложба се врати во МСУ, имаше супер презентација, добри реакции тие што сакаа да го прочитаа тоа и тоа е еден приказ на овој дел од нашиот проект. Филип го викнав тука затоа што секако е овој проект кој е авторски наш, но околу овој вовет на овој венецијански проект би било толку, ја после би се уклучил повторно, но тоа но сакам да го поканам Филип да каже неколку зборови на тема исто така еден како се пробувам да го спојам ова што зборував претходно и ова што очекувам да каже неколку зборови Филип, тоа е дека
одредени згради во градот кои треба да добијат нова пренамена, малку го ширам се овој центар на градот, значи не онај мал ринг, него малку и околу централното градско подрачје, ние знаеме кои све објекти постојат внатре во него, не би оптаретил во основно одбривање, но постојат дел од објекти кои се исклучително важни и за градот, и за неговото функционирање, а за жал или за среќа, моментов се или празни, или не е доволно јасно на нивната функција. Така да пробам направам паралела со ова што зборев претходно со Оливер и за Скопје 2028, за нашиот на пренаменување на одредени објекти и ова што го правеше Филип у последната театарска пристава за универзална сала. Таа доби таков чин на некаква театарска игра, но ја пробам да го гледам оној првиот дел, односно процесот, како одредена зграда, како се пристапува на одредена зграда и како се учи, како се разобличува една одредена зграда. Кога би ја пуштил ти публиката внатре да го погледне тој целиот процес, дефинитивно, конкретно, мислам на мене, ќе оформи став за тоа што треба да се случи со универзална сала. Дали треба да се руши, дали треба да се пренамени и така натака и така натака. Значи, сите знаат, освен Ендрија, не знам дали е запознаен, Филип имаше еден проект кој се занимаваше со универзална сала, на крај заврши се некаков перформанс, кој има актерска игра, но тоа, мислам, нека не е тема на оваа дискусија, секако е тоа перфектно беше направено. Процесот на учење, препознавање на една зграда и сообщување во јавност. Филип, ако можеш некој зборови, дури и ако можеш да ишируваш некаква фотографија чисто за овие што не го видели. Како мислиш така? Еве, некој десетина минути, ако можеш да објасниш нешто околу тоа. Филип? Чеки, само од како да, не знам како да споделам фотографија, не знам да... Ширскрин има доле. Можеш и вака вовет, а како мислиш така, не мора да... Добро, може и после. Ајде на кратко, па ти ќе кажеш дали во добар правец, ти има многу аспекти ова са универзална, да видиме дали за... Значи, проектот со универзална сала се надоврзува на една линија што ја почнавме со Дејан заедно, со поголема екипа околу железничка зграда во Скопје, која што беше идејата беше да се направи представа за зграда и некако таа линија на представа, правење на представи ги викаме за згради, некаков перформативен чин настан, како постапка го применивме и на друга зграда. Ќе вратам малце назад како стигнавме до универзална сала, ајде железничка се бавевме подолго време, и тоа на крајот заврши во еден убав процес на прашкото квадриенале кај што добивме и златната трига и како постапка тимот решивме тоа го применуваме на друг простор. Се јави една дебата што да се прави со универзална сала на 27-28 јули годинава. Прилично хистерична. Ова намерно го кажувам, бидејќи тоа не беше еден од мотивите зашто да го правиме проектот. И тоа на некој начин мислам дека е доста важно кога се зборува за овие аспекти што ви кажува идеја и цел проект за Скопје 2014. Што прилично хистерично, без аргументи, траеше на неколку дена на висок тон разговор за објект универзална сала кој што се распраги и официјално 5 години не е отворен. Тој е под клуч, има документ под клуч е 5 години, има 25 вработени внатре, што е прилично уникатна ситуација, имаш 25 вработени, објект што официјално не работи, а произведува некаква програма, имаат они надвор од институцијата програми, као лајт фестивал и други настани. Така што прилично интересна ситуација. А јавноста зборува за некакви мемории, некакви сеќавања, некаква солидарност, прилично неаргументирано. И во таа насока, тоа не беше еден битен мотив, како сега да ја вратиме, да го вратиме обшеството на колосек на дебата, а не на колосек на хистерија. Преку постапка на истражување, перформанс, но врзано директно за просторот. И тоа не беше мотивот зашто да се... И викаме додека обштеството дебатира што треба да прави уметноста. Тоа не беше една многу битна линија. И влеговме во објектот, последни преговори со делот, тимот таму и техника, се замислете тоа се луѓе кои што сепак големо е барањето да правиш представа за зграда која што официјално не функционира, значи нема струја во пола од зградата, физички нема струја. Не е чистена 5 години, има многу прашина, значи не е во состојба, има ковид. И решивме да влеземе во истражување.
дел е беше најдено, дел има во архив, дел не е добро систематизирано, дел го добивме и така натаму. Дел го добивме преку серија на лайф интервјуа на луѓе кои што биле вработени, директори и така натаму. Но задачата ни беше како са тој простор да го изведиме. Како е на искуство еден објект кој што никој не го видел 5 години, да, а е во фокус на јавност, значи јавноста дебатира за нешто што не го виделе, како се да го вратиме на назад, и доста истраживме зградата, и на крајот изведовме на приказна која што почнеме од подрумите, од сите мали кьошиња на тој објект, ги прераскажавме преко една приказна кај што една од главните теми на цела представа не беше Дејан, ја гледаш и не знам кој друг тука од што разговарам од присутните. Една од главните линии во истражувањето ни беше, исто така тоа го разработивме во соработка со Борис Бакал, тој е наш долгогодишен соработник, театарски режисер, но доста знае архитектура. Се вративме назад и викаме на кој припаѓа градот. Тоа не беше една од главните линии на проектот. Значи, ние не збориме само за универзално, збориме за тоа на кој го припаѓа градот, и целата тема, сите, целата структура на сценаријата така ја структуриравме, има 6 чинови представата, и секој чин се бави со одреден аспект на градот. Почнувајќи од солидарноста, која градот од една трагедија преку солидарност гради нов град, Скопје као град на југословенски светска солидарност, Скопје е светот, можда уникатен пример, и Борис, тоа е, Дејан знае, сме го користеле во предходни дискусии, па го искористивме сега. Борис викаше, и уште вика, Скопје е Балканска Бразилија. Вика, паше као нов град изграден, нов бетонски град. И можда уникатен пример, има цели објекти, институции, улици, кои што се поклонети од други држави, што е фасцинантно од оваа гледна точка, кои што се распаддал. И сега јавноста плаче за нешто што не постои, некоја измислена солидарност. Така што секој структура, секој чин го врзавме за некакво значење на градот. Например, вториот чин ни е врзан за тоа дека градот не е национално обележие. Па го врзавме со улиците, со таа трагедија на промена на улиците и така натаму и така натаму. И покажавме некои аспекти од универзална, например, као подрумот, кој што може би, не знам, 100 луѓе ако влегле во овие 6 години таму, и никад не би имале можност да влезат. Значи, исто така игравме со таа уникатност да се доживе одново овој простор. Значи, неколку линии беа. Едната наративна линија, на кого припаѓа градот, што значи градот, што значи правото на град. Другата, архитектонската, да се види како е како обликуван тој простор. Доста интересен монтажен објект. Имавме доста истражување. Една од линиите со наративни е врзана за огнот, бидејќи репликата на универзална сала, по кој што е правен објектот, типски објект, тој е Софискиот циркус, изгорела. Че доста истражувавме за безбедност, дали градот е врзан за безбедност и како е. Оно што го вика Брус Мал, design is invisible until it fails. Ти не го гледаш, дури не изгори, дури не пропадне таа зграда, ти не гледаш дали таа била функционална или не. Имавме серија на истражување со пожарникарите, со командирот на пожарна, што значи сигурноста на универзална. Значи, они направи на цела техничка спецификација на објектот, и пресметавме дека за 15 минути буквално може да се изгори ако се. И така натаму, и така натаму. Али како постапка, мислам дека на еден доста интересно активистичко-уметнички начин, шо вика Дејан, ми се осознај ставот, сигурнашчив ставот од кога гледав представата, бидејќи ние немавме став. Пола екипа вика сакам да се руши, пола не. И ние викаме па од таа позиција ќе правиме представа. Така што како постапка на освестување, на едуцирање на некаква јавност, мислам дека се покажува за сега успешна. Дури размислуваме да направиме репертуар од представи за згради, кои што ќе отварат одредени аспекти за градот. Дали е тоа, но сепак врзани за архитектурата. Градиме е практично, нашиот текст е просторот, е архитектурата, не е некој измислен текст. И тоа исто битно вака да се напомени. И тоа се гледа во самата изведба. Текстот го извлекуваме од самото истражување. Тоа, али оно исто што мислам дека е битно во контекст на оваа дискусија е тоа едуцирање на јавноста што сакаме ние со која одговорноста кон некакво наследство архитектонско, некакво наследство на солидарност и така натаму, затоа што мислам дека хистеријата ја поклопува и аргументацијата. И ни се случила да после промена на власта од 3,5-4 години ние немаме помак на тема Скопје 2014 во голема мера ради тоа та неможност да се аргументира. Барем ја така мислам, за тоа е моје мислење. Та не може да се зборува архитектонски и стручно или макар и граѓански, се е некако поларизирано. И таа поларизираност мислам дека ни прави доста штета. Али еве, тоа вака по една поширока рамка, па можеме после да... Бидејќи проектот што го работиме за Венеција, што е
убав пример, да. Исто го отвара прашањето, нели имавме некој аспект во истражувањето на програмирањето, на вклученоста на граѓаните, на што значи тоа? И мислам дека зошто е битно да се отвори јавен простор, а да не се врзува тоа поларизирано со некаква идеологија и така натаму и така натаму. И мислам дека тие аспекти се битни да се дискутираат. Да, добро, Филип, фала ти, добро што го кажуваш, ова отвори последна точка. Ова, ја го познавам проектот, голем дел овде, така да ми е јасно ова што го зборуваше, но и последната точка од нашиот проект на Венецијанско биенале, темата беше, четвртата точка беше репрограмирање. Значи, ние мислевме како архитектонски тим, без разлика кој што се бави по формално образование, по формално образование сме архитекти, и тие три клучни постапки архитектонски мислевме да делуваме архитектонски. Секако таа последна точка која е репрограмирање на одредени простори е тема која можеме да вклучиме луѓе од сите бранши. Имавме многу замерки од луѓе дека не сме вклучиле внатре одредена група на луѓе која може би се бави со градот и сака да влијае на тоа, но точката 4 намерно во тој процес е оставена отворена, ние разговаравме за многу нешта што би можеле да биде тие згради во своето слободно време. Дори имавме многу анализи на самите простори и историски претходно и што би биле воиднина и така натака, и така натака, не би го ширил тоа. Така да темата репрограмирање на одредено место е огромна тема која не знам, тоа го знаеме ние во светот, голем број на објекти добива нивна пренамена, особено ако имаат квалитет и историски и обликован и од секаков тип, се обидуваат современите држави да ги пренаменат, нели, да добијат, тоа го знаеме, да знаеме сите, знаеме и илјадници примери, секој може набори од нас барем по неколку. Така да таа пренаменување на објекти во Македонија е за жал не е за сиромашни држави, ние сме сиромашна држава и тешко да го изчистиме објектот. Тешко е да го загрееме, значи најбазични работи, а камо ли добие некаква просторна трансформација. Тоа го спомна ти за железничката зграда, ние илјадници концепти имавме како тој простор да, мислам, и тоа е доволно што барем што го размислувавме. Тоа не знам во која фаза, имаше и разбирање од повеќе страни, но тешок е тој процес, обемен, ја некако дигам некако рација од таа желба и верување во некаква промена на одредени ставови и размислување и така натака. Тоа е вака моето мислење. И последниве неколку дена Оливер, ти го гледав сајтот и она се задлабочив во одредени проекти кои се, мислам дека тоа ниво на па и нашиот сајт, ние сме архитекти, ама немаме некои реализации големи архитектонски. Тоа се некои мини, микро некакви интервенции кои не прават нас задоволни. Предпоставувам и ти и овој последниот проект со дрвјата, па дури и она социјална, како ја викаш, социјален контейнер кој практично се полни со облека и така. Натака тоа сум го размислувал, ја некој пати немав појма воопшто дека се размислувал на таа тема, но е потроши време и некако баш ме радува што тоа се, кога ќе отвориш некој приватен свет, може да дознаеш многу за човекот. Така да го поддржувам ова, ја мислам дека е важно секој својата работа, каква идеја, каков калибар, да, и од каква тема, добро е да е на интернет поставена и таа да е видлива за секого. Тоа е многу добро. Значи, таа развој на таа култура, овие современи обштества, све е на интернет за било кого. Така да баш ми е, мислам, драго дека одредени проекти ги разбрав и ги проследив, а тоа е, нели, и целта на таквото прикажување. Ти се бавиш исто така со јавен простор, апсолутно се бавиш со јавен простор. Ја не знам дали сме разговарале, ама негде можеби 2002, 3, 4 на школа за архитектура во Крива Паланка, преку Митко Хаджиполје, ја тогаш бев студент на втора година, бев најмладиот учесник на таа летна школа, беше одамна многу, беше ти, беше Коля, беше Жанета Евангели, и таа твоја презентација, она, као што доликува на твојот карактер, прецизна, скромна и точна, и јасна,
Ете, од таму имаме, од таме море, го следам творештвото и сам секако, ова е моје лично мислење, тоа си е, ја го пратам тоа и така натака. Па, еве, бите поканил еве, неколку зборови, ако можеме ова целово да го поврземе некако ова, јас што го зборам за овие неколку згради, што се бавевме, оние експлицитни Скопје 2014, кои некако на сите ми се у фокус. Ова што го збореше Филип малку што го прошири кон овој процес на учење на згради, и железничката зграда, па и универзална сала. И тоа е некако, тие се јавни згради, се на јавен простор, но некако, дали ова уметност која ти некако ја промовираш, тоа е некако дел од себе е тоа, дали можеме некако да го поврземе тоа? Овие јавни згради во јавни простори и оваа јавна уметност. Дали мислиш дека можеме такво поврзување да правиме? Фала ти за поканата. Јас сум ликовен уметник, пред се се бавам со фотографија. Меѓутоа во некој наративен, да речеме, след, оно што го викаат storytelling, да речеме. Оно што ме интересира се тие некои мали приказни, мали наративи. Оно што вие се бавите, тоа се да речеме големи наративи. Скопје 2014 беше голем наратив. Секако и во тие мали некои интервенции кои што луѓето полусвесно да речеме ги прават во нивните дворови, јас се обидувам на некој начин као некој истражувач да извлечам некои нитки за поширокиот контекст, за поширокиот социјален контекст. Така да, искрено не сум сигурен колку можам да направам во овој момент некоја паралела меѓу, знаеш, моите мали наративи и вашите големи наративи за Скопје 2014, за солидарноста, за градот, за така. Мислам, има ете тој момент што го примети со контейнерите за донирање на облека. Тој проект се именува Објект на солидарност. Меѓутоа тоа ја го доживав како неуспешен објект на солидарност, затоа што тој проект произлезе во Германија, именно, и во Германија тие системи на колекција на секонд-хенд облека е комерцијална. И таа облека се ја собираат покрај Црвен крст, ја собираат и фирми кои што го работат тоа за профит. И многу од тие, да речеме, од таа донирана облека се извезува во Африка. И тоа е, да речеме, еден нов колониален аспект со кој што, да речеме, индустријата на текстилната индустрија во афричките земји се држи да не се развива, додека се увезуваат ефтини употребени одевни предмети од Европа и од Америка. Значи, ете, во тие такви насумично банални објекти, ја некогаш со истражување можам да најдам некој поширок социјален контекст и за него да зборува. Слично е и со урбаните градини, Urban Commons, кој што беше друг дел на тој троделен проект, да речеме, кој што се занимаваше со тие community gardens во Берлин, од кој што едната во меѓувреме дознав дека сега е веќе затворена и веќе, значи, е под удар на тој инвестициска, како се вика тоа, развој,
се гради веќе нешто на тоа место. Тоа е Принцес, не знам, Принцес Штраса или некако така се викаше тој другиот помалиот помалиот парк каде што е да community garden. Во однос на Скопје 2014-та сега можеби не зборувам како Оливер Мусовиќ уметник, него како Скопје 2014-та. Ние многу и не разговаравме за Скопје 2014-та, токму можеби поради оваа острастеност да речеме. Меѓутоа од друга страна ние и не генерално нашата работа е да работиме на програмирање. Ние не планираме инвестиции, развој на, не знам, нова културна инфраструктура и слично. Во некои моменти, значи, секако ги пратиме сите тие, и ја негде овде ги запишав тие некои иницијативи кои што до нас дојдоа и кои што ги нотиравме. Меѓутоа генерално ние работиме на сега во моментот работиме на концептот. И тоа во рана фаза дискутираме за тематските целини, за пошироката слика. За сега имаме неколку: животна средина, јавен простор и уметност во јавен простор или јавна уметност. Другиот дел е дигитална средина и иновативност, социјална инклузија е важен аспект, и тука мислиме и на делот кој што се однесува на пристапност и на делот кој што се однесува на вклучување на маргинализирани групи. И мислам дека имаше уште по некоја, не знам, едукација, меѓународна соработка, така да размислуваме во тие доста општи за сега теми. Скопје 2014 од време на време се наметнува како некоја тема и за неа дискутираме, меѓутоа некако не можеме да не знаеме на што сме. Тоа што вика Филип, острастено е. Дискусијата е многу острастена околу таа ситуација. Сега, не знам, најновиот предлог е нели некој парк каде што ќе се преместат сите тие скулптури, да речеме, од Скопје 2014, меѓутоа тоа не ги допират зградите, да речеме. Вашиот проект сега прв пат го гледам, ја имам разгледан каталогот, меѓутоа сега прв пат може би вака малце со водење од Дејан го разгледав. На прво што ми изгледаше вака интересно е дека различните пристапи, мене барем така ми изгледаше, речеме, проектот кој што се несува на влада и на нама, се додавање. Се додава нова фасада или се барем така ми изгледаше мене од тие цртежи, додека вие одземате. Вие се облекувате, тие облекуваат, да речеме. Оној третиот може би беше на исто додавање, меѓутоа во висина, да речеме, со поврзување на некој начин, со поштата, што четвртиот сори проект. Еден елемент што ми се допадна и што мислам дека е одлика на Скопје како што го сакам, тоа е таа отвореност и која што ми се чини е добро ја прикажавте преку таа која велите мостот продолжува, значи како пасаж низ археолошкиот музеј. Таа некоја, ми се чини, тоа е некоја одлика на Скопје која што го познавам и која што го сакам. Таа некоја отвореност. Можеш со сигурност да се запатиш во било кој дел од градот, да знаеш дека некаде ќе искочиш, нека нема да влезеш во некој ќорсокак генерално. Значи, таков е градот, некако пропулзивен. Живеам две години во Сарајево, таму нон-стоп се губе во некој ќорсок сокаци.
Скопје е поинаков, значи можеш да се снајдеш, можеш да излезеш, можеш да со релативно, знаеш, голема самодоверба можеш да се запатиш негде и да искочиш на другата страна некако. Така да тоа го, може би вака го нотирав од вашиот проект. Што се нешто на универзална сала, сега Филип го спомна Софискиот циркус, ми тоа праша Виолета, она ми рече дека во представата не се споменува Софискиот циркус. Се споменува, добро, докажи, извини. Па не, сакав тоа да те прашам. Мислам, дали е таа одлука може би до некаде од мотивирана од политичките настани сега да се изостави тој дел. И таа некоја нејаснотија во однос на придонесот кој што Бугарија го има кон универзална сала. Затоа што на плочата не се споменува Бугарија како донатор на универзална сала. Нели? И друго, може би, ако можеш да сега да... Некако ми остана нејасно позицијата околу универзална сала, која што ја... која што ја заземате, да речеме. Дали може би... Како мислиш дека е различно ГТЦ од универзална сала? Затоа што ти беше во организацијата која што го бранеше ГТЦ, а сега ми изгледаш доста неодреден во однос на зачувување на универзална сала. Добро, значи да, криво ми е малце пре, може би ти ја презадав улогата, сега префрлив на Филип. Да, се надевам ке си игра, не се надевам, него мора да си игра уште. Договарам уште сигурно 5 изведби. Знам дека беше деликатна со цела ситуација, доста на луѓе не ги гледа. Сакам да ја гледаш представата и баш ме интересира што мислиш, бидејќи има доста аспекти. Се спомнува циркусот, и ние не се бавиме со дневна политика, се бавиме со факти, така ја градиме приказнат. Значи, не ни интересира Бугарија, тоа е факт. Го има. Можеме не се слушна, бидејќи користиме во подром или се слуша некој глас, можеме не се слушнал, но го има како факт, дека ако се запали универзална, ќе изгори као Софискиот циркус, универзална единствениот, како да кажам, сведок на Софискиот циркус, бидејќи иста, тоа окажуваме. Али немаше никак, буквално се бавиме со факти. Ќе ја гледаш, ќе збориме. Ја, тоа, мислам, супер што го поставаш ово прашање, бидејќи уопште не ги споредуваме ГТЦ и за мене многу битно во обществена смисла, и тоа е еден од моите мотиви зашто го правам ова со универзална. Да се направи склучна разлика помеѓу поларизираност, ох, не е СДСМ или ВМРО, ние не го бранефме ГТЦ ради некаква, барем тоа е моја прецепција, нека кажи Дејан или кој били, Максим беше во таа приказна, него бранефме некаква вредност. Ја не би ги споредил на ниједно ниво. Мислам, прво најфактички, универзална е типски објект, ГТЦ е вистина одличен објект, мислам. Неспоредливи се. Универзална не е ни авторски објект. Така што во таа смисла не се неспоредливи. Са треба ти откривам приказната на универзална, али нашата теза е дека на нашето обшество му треба катарза. Ни рушење, ни реконструкција, палење. А тоа го врзуваме со една приказна за одново раѓање на Фениксот. Са малце поетично, ама па сакавме да одговориме со уметност, а не со протест. И викаме, не, нашето општество не му треба Мавровка да се руши, па да гледаат сите во живо некоја дивоградба, па да викаат супер, него нас ни треба одново да го изградиме општеството. Ќе го изградиме ако се запали. Мислам, таа е некоја символична линија. Тоа е нашиот став во приказната. И го викаме тоа. Во последниот монолог викаме, ние не сме ни за рушење, ни за реконструкција, ние сме за палење. Ако имате муда, запалете. Мислам, символично тоа е приказната. И тоа фали на нашето општество. Цело време има половични решенија. Ке даат тука толку, и сега оние одлуката која е? 2 милиони евра за реконструкција на универзална? И тоа не знам, мој личен став е дека никад нема се случи или ке се сменат само прозори. Така што,
Еве тоа е во, не знам дали ти одговорив за ГДЦ. Тоа е ставот. А ГДЦ беше реалност. Тоа не беше уметност, тоа беше протест. Трошевме време кое што мрзневме, ставме транспаренти, сосема друга форма, тоа беше чист активизам. Сакавме да го одбраниме да не ги рушат фасадите. Тој како се вика, терасите да направат барок. Та, мислам ја не би одел на теренот кој ти е ставот дали браниш власт или не. Ја би одел на теренот што сака постапката на уметност во случајот како сака на некој начин да отвори дебата во општеството. Знам дека имаше таков ризик за универзална, луѓе не прашуваат кој е вашиот став. Нашиот став е да се пали. Го гледаат луѓе од власта па нека одлучат. Мислам ме сваќаш сега која ми е. Добро, не гледам некоја голема разлика меѓу палење и рушење. Тоа ќе се сруши, кој ќе се запари, секако. Па добро, имам право да имам став да се руши, да се поклопи со власта, тој е став. Добро. Не. Имам право, така, па добро, па сам не избегам, ме разбираш. Не, дека се нуди, со палење се нуди нешто поинако. Добро, ali ние огнот ни е многу важен. Сега да не го земам сега да Разбирам, знам што. Огнот ни е многу битен затоа што е уште една. Инспирирани бевме од еден цитат на поет Жан Кокто, вика: ако ми се запали домот, ја ќе го спасам огнот. Така. Нема да го спасам сам. И така натаму, ali сега да не трошиме време за тоа. Добро. Да, очигледно гледаш, ние сме имаме недокажани работи и тоа е да речеме секоја оваа дебата некаква која мислам дека е корисна вака да се слушна. Овој разговор ќе се слушна многу ставови и тоа е добро. Да не, мислам супер ова што го слушаме како дилема, кога се прашува универ, секако и ние го имаме, инаку на тој процес на ГДЦ бевме и јас, и Максим, и Павел, и ти, Филип, и сите. Ендрю, не знам, дали беше тука. Се едно. Ја го слушам. Да. А мислам дека е тоа тема друга. Можеме да збориме со сати за ова. Ние еднаш кога бев јас конкретно на дебата во кај беше тоа во Чаршија, во Менада со Коља и со Никола. Никола беше тогаш уште активист. Па едно повеќе од 2 сати збориме за ГТЦ. Има некој 1000 прегледи го има на YouTube. Така се што имавме да кажеме, кажавме таму и така натака. Сакам само како вовет пред да го поканам Ендрю да каже било што на оваа тема. Ќе се надоврзам јас, но мислата ми беше дека намерно ние и овој проект општо го викаме дискусии 2028 затоа што мислам дека е презборена оваа тема. Не би сакал ја конкретно, може би ова е последен пат за кој зборувам за проектот. Апсолутно, него, јас тој збор Скопје 2014 веќе не го употребувам, го избришав од некаква моја меморија и како назив ми е, не можам да го користам, значи, наставно ми се згадви називот, не само на самите згради, него обшто и да зборам на темата. Мислам дека све се направи на таа тема што може да се направи. Значи, имаше проект кој беше платен од државата, кој учествува архитекти 10, имаше куратори, имаше куќа кој го представи тоа, беше меѓународна изложба, ја однесовме да се однесе таа изложба, па да се врати назад, знаеме сите што значи тоа. Значи државата платила сериозни пари да го направи тоа. Секако ние работевме про боно, апсолутно, но еве имаме некој производ, се врати назад, имаше дебата и се разговараше за тоа, сите некакви релевантни луѓе кои можеби мислат на темата, беа вклучени, го документираа тоа и така натак и така. И тоа мислам дека е затворена форма. Тоа е тоа. Но еве имаме Скопје 2028, у смисла дека не го викаме дека се бавиме со зградите, него се бавиме со со кои простори во градот, да речеме еден мој наратив ова пред да го покажам на Мендрију, да речеме онаа шалтер сала на поштата. Да речеме како некаков изложбен простор кој може би тоа е празен сега и тој проект за кој зборуваше Оливер предходно на Александра Шулевска се однесува на тоа поврзување на тој простор запуштен таму кој е перфектен простор гледа на Вардар на таму на клична променада за самиот облик на Идна Трешчевска и на Трешчевска на Шалтер салата не би зборувал кој би имало некој влез директен таму внатре кој би бил супер изложбен простор за Скопје 2028 може би било нешто што е можеби однос на одреден град кој се занимава со култура, можеби би било некаков двигател за
иднината на градот. Еве го видовме Ријека како се однесуваше оваа година према одредени напуштени објекти. Идисторатот беше еден од кураторите, дали Ријека го видовме нивниот предлог како се модифицира еден простор и така натака и така натака. Ендрю, не знам што да те прашам, ама се присетам на ова интервју кој имавме ја и ти, така прошетавме по вие зградите, имаше две-три ключни вака не знам дали сакаш да ги повториш, дали си ги заборил, дали не. Однос како еве за споменикот Александар Македонски една анекдота имаше ти јавна, ми ја кажа мене, дека постои некој ритуал околу него и така натака. Ти како американец, пред се, како ти го доживуваш овој град? Дали мислиш дека може би во тој културен аспект до таа 2028 година има некаква шанса да се промени нешто во овој град во смисла да се ослободи одреден простор и така натака, како вовет? Па се надевам. Ама ќе видиме и да спремав мала презентација. А прво само сакам да кажам фала на Дејан за поканата да учествувам на дискусијата. Многу ми е чест да бидам дел на дискусијата. Ако само малку за мене, јас сум антрополог, работам на Универзитетот на Хелсинки, ама да, јас сум американец. И истражувам во Македонија многу години. Мојот прв пат во Македонија беше во 2000-та година и дојдам во Македонија кога можам. Планирав да дојдам во Македонија ова лето, ама не беше возможно заради COVID. Во моментов работам на антрополошки проект за Скопје 2014, ама како пример за така наречено брендирање на земји. Брендирање на земји. И сега, низ целиот свет, брендирањето на земји е многу обичајна практика. Тоа е држави трошат многу пари за проекти и кампањи со намерата да зголемува туризам и инвестиции од странство. И Скопје 2014, мислам јас, беше многу работи, да се знаеме, беше многу работи, но исто така беше обид за брендирањето на Македонија. И од моето истражување покажувам неколку работи и мислам дека има врска со прво има врска со простор или темата на простор и мислам дека има врска со проектот од биеналете ослободувањето на простор. И добро, што покажува? Што покажувам? Прво дека неолиберализам и автократија можат да одат заедно. Тоа значи дека иако поддршувачи на брендирање на земји кажат дека практика е начин да се отвори економијата. Исто така, практика може да го донесе задворнењето на јавната сфера и јавен простор, како што се случи во Македонија. Нели, ако брендирањето на земји е начин да, како се каже, да одвори економијата и обшеството, а од другата страна може да биде начин за затворењето на јавната сфера и јавен простор. И тоа е, мислам, тоа е интересно, е мала контрадикција. Ама второ, моето истражување покажува дека Скопје 2014 не беше само за згради и споменици и скулптури, и исто така не беше само за пирање на пари или корупција. Исто така беше за
регулацијата на јавен дискурс и јавен простор. Или проектот не беше само за брендирање, не само беше само за центарот како архитектонско место, туку беше за целото општество и посебно беше за јавен простор и јавен дискурс. И тоа беше официјално и неофицијално. И неофицијално, например, уште имам пријатели скопјани кои не сакат да излагуват во центар. Зошто? Затоа што или поради Скопје 2014. Затоа што незгодно е заради скулптурите и споменици и така натаму. Значи, како знак, проектот уште влијае врз општеството. Значи, ако сакаме нов центар, тоа е еден центар после Скопје 2014, не е доволно да се одстранат или да демонтират објекти, или да се изградат нови објекти. Исто така, тврдам, е важно да се одвори јавниот простор и јавниот дискурс. И затоа, јас мислам дека проектот од Биеналето, ослободување на просторот, е баш гениално. Зошто? Затоа што проектот не е само за архитектура, туку проектот е за луѓе, за граѓани, за простор и за демократија. Нели не е само за естетика, исто така е за употреба и како луѓе можат да употребат простор. И таква промена со таква промена тогаш градот нема да биде само бренд за Македонија или да биде бренд за Груевски или за ВМРО и на место на тоа може да биде простор за живење и простор за сите. И се надевам дека дека беше јасно, знам дека македонски супер дека... супер мене ми е јасно, ја прилика, јас знам и што работиш, така да фала ти на овој едно другачије гледање на овој проект. Ми се допадна ова дуелност на отворен и дека некој начин е секако проектот, никогаш не сум гледал така, дека и отвара и затвара. Овој проект дефинитивно е тоа така. Апсолутно ќе го размислам ова уште еднаш, што кажа, го запишав, така да фала ти уште еднаш на вие зборови. Ја тука се Максим и Павел со мене, ја би ги вклучил доколку имаат нешто да кажат. Овој заклучок последен, иако сме тука околу 60 минути, кога фалеше еден гостин, така да сепак еве имам уште некој време доколку сака некој да дискоментира. Максим, Павел. Добро, јас можам само да рефлектирам на некако на оно што се кажа до сега и на проектите што се покажа или се раскажа некако оно што Филип го работеше со тоа промислување малку на целата ситуација околу универзална сала. Јас сум архитект и можам само да зборувам во однос на некако во овој момент така се осекам. Дака можам да зборам во однос на зборот архитектура и во однос на можеби некаква временска рамка
Тоа е таа 20-28, што ја поставивме сега во дека, тоа може да биде некаков број се едно, меѓутоа тоа се однесува на, на некакво време во кое што архитектурата може да доживее одредена некаква реискористување, адаптација, репрограмирање се спомна неколку пати и така натака. Во однос на, на одредени згради, тоа што тие се спомнаа тука, може би некои се, не се спомнати, има згради кои што не се само во на централно градско подрачје или мал ринг, тоа може да, да го разгледуваме малце пошироко. Меѓутоа се веројатно некакви објекти од втората половина на 20 век кои имаат сите одредени заеднички карактеристики. Голем дел од нив се некако напуштени или заборавени од различни, од различни причини. Некогаш тоа се технички норми, не знам, понекогаш се поранешна употреба која што веќе не е некако пожелна или не, или веќе не е актуелна и така натака, понекогаш се тие комплетно затворени, понекогаш се асоцираат со со одредена идеја или идеологија од страна на јавност и на политичари. И се разбира дека првиот чекор сигурно е тој некаков активизам или уметност, она што Филип го направи, за жал ја представата не ја гледав, не успеав, меѓутоа ти рече дека ќе има уште веројатно неколку перформанси, така што се надевам дека ќе успеам да ја видам. Меѓутоа следен чекор е, е тоа, нели, да се освои јавноста, да се креира одредена реакција, позитивна или негативна, во однос на јавноста преку активизам и преку уметност. Меѓутоа, мислам дека има уште еден чекор. Ја пак сеја некако, како архитект зборувам, меѓутоа, секогаш после следува и некако, некако нешто што е врзано со архитектурата. Односно, веројатно со откривање на некаква специфика или архитектонска вредност на, на објекти кои што беа спомнати и кои што не беа спомнати, абсолютно. Околу процесот на навистина проектирање на, на еден објект, нели, да се сфати некако суштината на, на, на проектирањето и како може тој објект да се некако да се, да се развие, да се развие понатак. Затоа за што нели, мислам, имаме стварно се, се спомна и таа споредба помеѓу ГТЦ и, и некако и универзална сала. И навистина тие оригинални карактеристики кои што треба да се препознаат, тие може да се препознаат само од страна на архитекти, ја верувам се уште во тоа, меѓутоа и начини на нивно ново артикулирање. Тие основни карактеристики или основни специфики на една архитектонска вредност. И токму тој следен чекор, нели, понекогаш тоа е надминување на таа утврдена архитектонска состојба на објектот и така натака. Меѓутоа, секогаш треба се стремиме кон тоа препознавање и преку него и начин на реупотреба, адаптација, реискористување и така натака. И така натака. Мислам, тоа е некако мој став во однос на нови работи, затоа што сум абсолютно против конзервација, сум абсолютно против реконструкција, сум абсолютно против реплика. Сум понекогаш, иако звучи убаво, тие романтична состојба на распаѓање на објектите, а меѓутоа сум и против тоа. Пред се сум некако за тие некакви нови хибриди кои што потекнуваат од знаењето на архитектите да препознаат вредност и со таа вредност да дадат можност се што значи репрограмирање, реупотреба и така натака, да, да додаде вистинска вредност некако и за архитектонското дело, да го проектира некако во иднина, не да го, не да го балсамира, не да го, да го направи мавзолеј некаков, него да го програмира во иднина и со тоа да овозможи, нели, како квалитет на простор, се она што треба да следува понатака. Повторно ќе ги повторам тие, некакво рискористување, адаптација, репрограмирање. Дали е тоа за Скопје престолнина, на Европска престолнина на културата 2028, или е тоа нешто сосема друго, понекогаш не, не мора да е врзано со голем настан, може да биде врзано и со мал настан.
Меѓутоа, мислам дека тоа е некаков логичен чекор, само да се надоврзам на, на оно што Дејан го кажа, на оно што Филип го направи, некако во однос на еден објект, тоа е универзална сала и оно што веројатно треба да, да следува секогаш. Дали е тоа форма на, се разбира, по промислување, форма на конкурси, форма на одредени расписи и така натака, и така натака. Така што... Ова е на кратко само една рефлексија и еден вака мој заклучок во однос на на сумирање на се она што вие го кажавте за сега. Оди сакам уште Павел да да даде некој минимален осврт и ќе направам еден заклучок, заклучокот на крај. Павел Повел. Добро, благодарам, Дејан. Чест пред се да, да видам делот оваа дискусија на далеку по искусни луѓе и луѓе кои што посветиле далеку повеќе од мене време на, на темите на кои што се дискутира. Во многу краток осврт, сакам само да да потенцирам една работа која што од сите беше спомената, а тоа е преминот веројатно во овој временски рок кој што е даден символично скоп 20-28 од 8 години, дека многу е битен тој премин од објект кон простор, бидејќи доста многу се, се спомнаа тие просторни квалитети како како суштина некоја преку која се репрограмира општеството на крајот. Принцесинен гарден во Берлин, навистина тие тие мали парцели кои што се остатоци на на некои нерешени административни прашања и начинот на кој што го менуваат културата, секојдневието на жителите, може би се баш тета, навистина штета што е изградено нешто на тоа место или е нападнато од некои тие процеси на гентрификација или слично како што Берлин во тие во Берлин секојдневно се соочува, но во оваа можеби временска рамка паралелно на објектите, користејќи таа карактеристика на Скопје да е отворено и да може лесно да се ориентираме и поврзиме, веројатно треба објектите и преку просторот околу нив да ги гледаме. Така што веројатно иницијативите е вредно да го користат и просторот околу објектите, односно објектите да бидат некакви реперни точки помеѓу кои ќе се создаваат нови иницијативи. Иницијативи во јавен простор, иницијативи може би во приватен простор, иницијативи во спорен простор, кои што, доколку не се посвети внимание на него, изграден или не изграден, може би, ако се фокусираме само на одредени точки архитектонски структури, простор кој што нуди некаков квалитет помеѓу, ќе стане поголем проблем, отколку што е проблем од таа нерешливост, нерешлива состојба на објектите на кои што се фокусираме. Ова го само го кажувам како некаков заклучок од тоа што го слушнав од сите, затоа што за мене беше вредно тоа дека фокусот од објект станува некаков фокус на простор и на просторни квалитети и ослободување заради поврзување помеѓу тие градски квалитети. Толку благодарно сушто еднаш за можност за учествување со слушување ваше. Јан, извини, ако ми дозволиш пред да заклучиш. Мислам, Јан, малце се спремив за ова во однос на Скопје 2028. Па би сакал, може би, некој, проведавме некој анкети, па би сакал да презентирам, може би, некој заклучоци кои што ги имаме. Меѓутоа, прво сакав само кратко за околу Скопје 2014-та, оно што ме плаши најмногу е нормализација. Нормализација на ситуацијата. Дека Скопје 2014 ќе се прифати и кога оваа генерација што го памети Скопје пред Скопје 2014 ќе ја нема, тоа ќе изгледа автентично, да речеме. Слушав еден подкаст, мислам дека беше на онај 99% Invisible за стариот град во Варшава, кој што во Втора светска војна бил потполно разурнат и по Втора светска војна бил изграден повторно од русите, да речеме. Меѓутоа, како немало планови, оно што го користеле биле слики
од дворски сликари. А меѓутоа работата е што тие дворски сликари разубавувале. Не биле секогаш верни на она што го гледале, а притоа исто внатрешноста на тие нови згради, новоизградени згради, било потполно поинакво од претходната состојба, да речеме. И така, по изградување повторно на тој стар град во Варшава, имало генерација на луѓе кои што тој простор го доживувале зачудно, се вика тоа на англиски uncanny space. Потполно, значи, помалку препознатливо, меѓутоа нешто тука е off, нешто тука не е како што треба. Да, кога таа генерација, не знам, веќе ја нема, сега стариот град на Варшава е веројатно автентичен стар град. Луѓето така го доживуваат. Тоа ме плаши во Скопје 2014. А во Скопје 2028, ние оваа година работевме на некоја консултација со јавноста и преку анкети, бидејќи не можевме да во живо да правиме разговори, користевме прашалници најчесто. Имаме еден прашалник кој што се уште е актуелен, кој што се однесува на граѓаните. И пред се на граѓаните за мала така да што живеат. Не сме, значи, се уште трае, тој веќе година ден е актуелен, меѓутоа се уште трае затоа што сметаме дека немаме доволен релевантен број на одговори за да можеме да извлечеме заклучоци. Во моментов имаме некаде околу 250. Меѓутоа ја од нив се обидов да направам некои заклучоци. Така, покрај културните институции кои што се во најголем дел во централните општини, најголем потенцијал за културни содржини се гледаат во отворените јавни простори и тоа пред се парковите, плоштадите и кејот се наведуваат како конкретни места. Се барат повеќе содржини во јавен простор и то разновидни, од се по нешто, фестивалски тип на активности. Тоа е повеќе од 50%, да речеме, барат такви активности во јавен простор. Ако на тоа ги додадеме едно 15% беа за мултидисциплинарни, што мање више е исто, тоа се 65 и 16% бараат повеќе музички настани во јавен простор. Тоа беа, да речеме, доминантните барања за содржина во јавен простор, културна содржина. 60% подржуваат уметнички интервенции во јавен простор. 93% се спремни да одат во друг дел од градот за да восприемат култура. Меѓутоа се плашам дека ова прашање може би беше малце и може би, ние како го разбиравме, дали некој од Драчево е спремен да оди во Ѓорче за да види, не знам, изложба. Меѓутоа се плашам дека повеќето луѓе разбраа дали некој од Ѓорче е спремен да оди во центар или дали некој од Драчево е спремен да оди во центар. Така да се плашам дека може би не е најрелевантно прашањето. Значи, прашањето беше дали сте негде каде што може би не бисте се чувствувале би се чувствувале можеби небезбедно или надвор од сопствениот, не знам, контекст што го знаете. Правевме и една анкета на културните институции и во однос на јавниот простор, ние не го дефинираме како јавен простор, тоа е него како културна инфраструктура, да речеме, тоа се објекти за културни објекти. Генерално во однос на јавните простори тие истакнуваат недостаток или на простори или нивна нефункционалност. Да речеме, Националната галерија има несреќа да биде во два објекта кои се бања и кои константно имаат проблем со влага. Па депо е нешто што малтене на сите музеи во градот им недостасува. Третата анкета направивме со културни работници и луѓе од културната сфера, да речеме. Развивме некои 19 прашалници на различни теми. Во однос на тие
останатите прашалници, едната тема е јавен простор, меѓутоа за неја покасно, се она што го бараат како простори, што можевме да го идентификуваме како јасни барања, нова концертна сала, повеќе галерии и ателија за уметници, тоа го бараат, да речеме, визуелните уметници, потреба од нови простори за воно-институционалните актери, и тоа преку репрограмирање на постоечки општински простори и пренамена и реанимација на различни јавни објекти кои се воно употреба. Резиденцијални програми исто се бараше, меѓутоа и ова исто не сум сигурен дека е многу релевантно, затоа што ние поставивме прашање дали мислите дека се потребни резиденцијални програми. Да не го поставивме прашањето и не сум сигурен дека некој ќе ги споменеше резиденцијалните програми. Вака, повеќето одговорија да, сакаме резиденцијални програми, размени и слично. И се бара нови институции. Представен некој конкретни институт за културни политики, институт за книга, да речеме, тоа беа некои примери. Во однос на прашалникот за јавен простор и уметност во јавен простор, сегашната состојба генерално се оцени како лоша и имаше барање да се јавниот простор да се третира како ресурс за репродукција на социјални врски, култури, субкултури и локално знаење. Па и форми на креативен и издружен труд кои ќе генерираат и самоодржливост. Запуштените јавни простори се гледаат како потенцијал и имаше предлози за конкретни простори. Цивилно јавно партнерство и други самопробувачки форми на управување се преферираат. Иако имаше идеи за тактички урбанизам, самоорганизација, мали акции и слично, генерално печатокот беше дека, да речеме, архитектите, урбанистите, за големата слика се уште се колнат во институционалниот период, се уште се фокусираат исклучително на тие урбанистички планови, тие детални, градски, не знам како се викаат веќе тие планови, што по мене лично мислам дека е мала фалинка, дека потребна е по еден пристап кој што не е така институционален, да речеме. Покрај овие ние постојано водиме, значи покрај анкетите и внатре во тимот водиме некои дискусии кои што се курирани, имаме и консултант со кој што континуирано работиме. Па во однос на таа културна инфраструктура размислувавме во правец на нови простори. Дали градење, дали пренамена на постојачка инфраструктура и пред се на нови модели на управување. И тука мислевме на пред се на јавно-граѓанско партнерство, како што е примерот на просторот во кој што се наоѓате Јадро, децентрализација во смисла на градот, значи, не знам, деметрополизација или како веќе тоа се вика, значи изместување на културните содржини и на периферијата на градот, подобрување на условите за работа на постоечките институции. Оно што ги нотиравме како постоечки идеи се, да речеме, таа иницијатива што градоначалникот ја спомена како алтернатива за универзална сала, нова некоја мултинаменска сала. Имавме идеја наша што потегна од нас за резиденцијална програма во градската вила, но во време градот во судски спор ја изгуби градската вила, така да ништо од тоа. Комјунити центар во Шутка, тоа исто е некоја наша иницијатива и тоа е можеби единствениот, да речеме, проект од културна инфраструктура кој што за сеа може би го размислуваме како конкретен. Значи, може во програмата на Скопје 2028 да се најдат и други проекти како таа мултинаменска сала,
Меѓутоа тоа не е наш проект и тоа не е, меѓутоа тоа ќе се искористи, да речеме, во таа кандидатска книга. Ревитализација на запуштените културни домови, така нотиравме, се реновираше скоро во Драчево културниот дом, меѓутоа тоа е пред се за локална култура, таму се смести фолклорното друштво од населбата Китка. Во Кисела вода исто е реновиран, меѓутоа не е започнато со него, мислам дека се уште има некакви спорови, универзална сала, имаше идеја за Сингелич, домот на култура и така. Ревитализација на запуштени пред се индустријски простори, тука таа идеја за Купром и Санос, искрено не сме тука многу, ова се некако големи проекти кои што некојаш ми се чини дека ова се некакви дипломски работи на студенти на архитектура или слично нешто кои што онака преамбициозно се представуваат како реалистични проекти, кога не сум сигурен. Ти Дејан го спомна проблемот од тоа на резиски трошоци за одржување на такви простори до разни работи, не знам, дали е приватно земјиштето или слично. Културни квартови, тука пред се мислевме на чаршијата, таа има потенцијал, меѓутоа тоа е може би дел повеќе културен туризам и тоа не е. И она што најмногу може би нас не интересира е тоа тие нови модели на културни институции, тие хибридни институции, нивно управување, нови модели за нивно управување. И пред се тие наменети за вон институционални актери, како што е јадро, да речеме. Имам тука и некој мал преглед на други, односно не на други, него на ЕПК градови, како ги третирале, иако третирале културната инфраструктура. Генерално се гледа да бидат готови до годината на титулата. И тие можат, доколку добро доколку сходно на локалните потреби се планираат, може да бидат залог за иднината на развојот на градот. Пример е Кунсхаус Грац, кој што е отворен 2002 година, кога е ЕПК и продолжува да работи доста добро. Од друга страна има градови, пред се француски градови, као Марсеј, кој што отворил може би 20 нови институции, кој што по годината на ЕПК се во проблем и се не се одржливи и се зборува за затварање и слично. Има и културни и инфраструктура која што не е нужно културна. Во некој град беше железничка станица на Калатрава, која што не беше направена пред да заврши годината на ЕПК. Пак мислам дека беше во Франција. Или во Монс, да речеме, има наслов од Гардијан, вика Монс е европска престолина на културата, а локалните жители само сакаат да идат во Икеа. Така, тоа се некои примери. Орхус, да речеме, во Данска е богат град кој што воопшто во нивната програма не ни предвидува нова културна инфраструктура. Тие велат, ние веќе имаме се, и онда програмата ја насочуваат на друго, на поинаков развој на градот. Во таа смисла може би интересно да се спомене сега за 2025-та оваа година се бираат градовите во Германија и во Словенија. Во Германија веќе е избран и тоа е градот Кемниц. Кемниц е во источна Германија и они успеаат да победат градови од типот на Хановер, Нирнберг, нашиот збратимен град, Дрезден исто испадна во првиот круг. Тоа е, значи,
Кемниц е град од источна Германија и тоа е во едни од најсиромашните, да речеме, делови од Германија. И таму има доста проблеми, пресе со десничарските групи и мигрантите. Во 2018 имаше големи, да речеме, протести и погроми, да речеме, на мигранти. Оно што сакам да го кажам, значи, и во однос на Скопје има доста луѓе кои што викаат дека Скопје не му треба, значи не е достоен, да речеме, за ЕПК титула. Меѓутоа, управо градови како што се Кемниц, со инсистирање на проблеми и со давање визија како може тие проблеми да се адресираат со култура, победуваат градови кои што имаат развиена културна инфраструктура, развиена културна понуда. Така, од друга страна, да речеме, Виена никогаш не аплицирала за Европска престолнина на културата. Виена е престолнина на културата секогаш. Не и треба не за една година Европска престолнина на културата. И може би за на крај, може би некој неуспеси, да речеме, во Пловдив беа планирани неколку инфраструктурни проекти кои што никогаш не се реализира. Едниот беше културен хаб во Столипно, што е најголемата ромска населба, поголема и од нашата Шутка. И вториот е една огромна, еден огромен кварт кој што бил порано монопол, тутунски комбинат, за кој што имаше идеја да се пренамени во некаков културен центар и слично, никогаш не беше реализиран. Така да, ете, тоа е некој пресек, да речем, на ЕПК и односот со културна инфраструктура и јавен простор, да речем, да некаде. Хвала ти за просторот. Извинете што малце одземав повеќе, може би, со ова. Супер, ние сме учесни, тука сме, баш сме. Хвала ти, Оливер, на овој експлицитно објаснување. Мислам дека исто така една од мотивите на ЕПК е да се зборува за практично за него или за таа апликација наша скопска. Мислам дека тие разговори, и овој еден од тој тип на разговори кои ќе отвориме прашања кои треба да ги размислуваме следниве години. Така да мислам дека е корисно ова што го разговараме. Дали е као за крај, дали уште некој би сакал уште нешто да додаде пред да се збогуваме? Фала на поканата, добро, треба почесто да разговараме. Мислам, мене ми беше фала, Оливер, исто добар пресек направи. Мислам, убави се вакви разговори, бидејќи што викаш Дејан отвараат аспекти што сме ги мислеле, па сме немале време да ги збориме, па може да сега ќе имаме време да ги збориме. Нас мислам дека ни фали во општеството простор за зборење. Особено за архитектура и градот, и еве ја поздравувам иницијативата. Така што тоа е од мене. И уште нешто, извинете. Утре правиме, сам го користам просторот, дали правиме една дискусија онлайн исто ќе биде. Борис Бакал ја модерира за интердисциплинарни практики и ова што го правиме с универзална, и ќе имаме некои искуства од Прага, од Нови Сад Универзитетот за дизајн и архитектура. Па мислам дека може да ви интересира, може да ви го споделам линкот во 7 часот кој може да се вклучи. Мислам, е некако во насока на ова репрограмирање како се со други практики да се користи јавниот простор. Така што, еве. Океј, дечки, фала ви уште еднаш многу. Мислам дека беше корисно. Не ни требаше новинар да го модерира ова. Некако ние сме тие што некако таа форма, мислам дека е во исчезнување со овој нов модел на разговор. Секој во својата, ние осам ние, вие сте се во својот супер амбиент и океј, мислам, секој си во својот простор и може да се случи многу активна дискусија. Јас сум задоволен од ова што го поразговаравме. Секако што многу сад ни се потребни да се тоа објасниме на темата, ама супер еве што зашнавме одредени теми и уште еднаш би се заблагодарил на сите што учествуваат на оваа дискусија. Бидете здрави и живи и се гледаме скоро. Поздрав. Поздрав.
Поздрав, приятно. Приятно, хвала много.